Сакаме да ве поздравиме како 30-та земја членка на НАТО, порача Гораст Бартол, шеф на канцеларијата за врски на НАТО на денешната конференција за евроатланска интеграција. Ваквите оптимистички пораки следуваат по извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија и препораката за почеток на преговорите. Сакаме да ве поздравиме како 30-та членка на Алијансата. Со задоволство го видовме извештајот за напредокот на вашата земја кој го изготви Европската комисија. Вашиот успех придонесува кон успехот на регионот. НАТО смета на вас како на земја партнер. Влегувањето на Македонија во повисоките фази на евроатланските интеграции може да биде само домашен продукт, порача националниот координатор за НАТО Стево Пендаровски. Па нема да биде подарок, туку повеќе сатисфакција за вложените напори на одговорни политичари, кои во изминатиот период реално преземаа чекори многу повеќе мислејки на иднината на Република Македонија, отколку на следните избори или на собствениот политички рейтинг. Францускиот амбасадор Кристијан Тимоније пак истакна дека евроинтеграцијата е необходна за Македонија, но потребно е трпение и оптимизам. Треба да излеземе од алтернативата дека или треба да се случи интеграција или да се случи војна во поранешните југословенски простори. Треба да се најде средишниот пат, а тоа е патот на оптимизмот и на трпението, и ние сме тука за да ви помогнеме, затоа што тоа е другата страна на работите. Според германскиот амбасадор Томас Герберих, реформите во судството и поголема соработка меѓу власта и опозицијата се клучни за напредокот на земјата. Политичкиот процес да биде инклузивен. Опозицијата мора исто така да биде вклучена како клучен дел во функционирањето на демократијата. Конструктивен политички диалог меѓу владата и опозицијата, надминувајќи ги сите политички разлики, е клучен за функционирањето на за соодветното функционирање на една парламентарна демократија. Според државниот секретар во Министерството за надворешни работи Виктор Димовски, извештајот на Европската комисија кој беше представен минатата недела е поттик за напорите на земјите од овој регион за конечно остварување на евроатланските интеграции.